информациите стигнуваат до вас. Повеќе од 800 народни носии од сите краишта на Македонија и од соседните држави, околу 1000 експонати, 500 килими, накити и други предмети ја сочинуваат богатата колекција во црквата Свети Јован Опсечен, која е во сопственост на кумановецот Златко Давитковски. Етно збирката од носиите и разни домашни ракотворби 100 години наназад е заштитен знак на селото Режановце. Човекот кој целиот свој живот го посветил на верата во Бога и на личната страст кон народната традиција, со сопствени средства гради мини музеј, бидејќи, како што вели Давитковски, државата нема слух за македонските корени. Доколку не преземе државата, а знаат, јас сам принуден, ќе дадем во неколку институции да дојдат си ги земат носиите што се поклонени, или ќе дадем преку оглас меѓу медиумите, нека дојдат, нека ги земат или Србија, или Албанија, или Бугарија, сигурно од граница ако излезат, да знаете дека ќе си го најдат местото од 3 до 5 месеца, сигурно ќе направат музеј. Етноцентарот содржи над 3700 предмети кои во текот на 2009-та за прв пат биле стручно валоризирани, класифицирани и заштитени од страна на стручни екипи. Но Давитковски тврди, се додека не се направи музеј, носиите и килимите нема да бидат доволно заштитени, бидејќи сега се сместени во 16 квадратна просторија, а се завиткани во чаршави. Само мал дел од нив се изложени во галеријата. И јас верувам дека од 80 насто знае Македонија за овај случај, но, на жалост, носиите се оставени сами на себе и почнаа да ги нагризуваат молците и имаше од Природно-математички факултет неколку професори, кога, на пример, елаборат, тамо напишаа дека 30 до 40 насто се оштетени, тоа ги фрлиме. Кумановецот Златко Давитковски апелира до надлежните институции да му помогнат да го сочува културното наследство и традицијата на македонскиот народ.